Денеска се чествуваат 84 години, ден на Народното востание на македонскиот народ. Востанието е против фашизмот и со тоа започнува борбата за ослободување на македонскиот народ. Тоа е важен мегник во борбата за самобитност и самостојност на македонскиот народ. Со својата вооружена борба Македонија не станала квислиншка територија, туку напротив, жешко подрачје за окупаторот и дала свој придонес во победата над фашизмот во Втората светска војна. По тој повод, денеска на споменикот на револуцијата на Исерот во Штип, делегација од општествено-политичкиот, културен и спортски живот на градот, како и претставници на Армијата на Република Македонија, положија букети цвеќиња на паметникот на паднатите борци за време на револуцијата. За овој ден пред присутните зборуваше претседателот на Општинскиот сојуз на борци, Петар Мицевски. Да го честитам големиот празник на македонскиот народ, најголем по својата историска величина, 11 октомври, мерникот на нашата историска борба, ден кој не потсетува на почетокот на нашата народна борба против германскиот, бугарскиот и италијанскиот фашистски окупатор. Годинава се навршуваат 84 години од почетокот на Народно востание и 78 години од формирањето на Сојуз на борците на Македонија Штип. Пред полни 84 години македонскиот народ започна тешката и крвава борба за слобода. Во виорот на таа војна гинеле од Кожув до Триглав, но опстанале од 1941 до 1945 година, останале доследни на борбени традиции од Кресна до Илинден и од Илинден до Ослом.